Во копродукција на Центарот за култура, Факултетот за работи што не се учат од Битола и фрлаче на сенки од Загреб, а по концепт на Филип Јовановски и Ивана Васева, ќе биде организирана вечер јавна дискусија, сеќавања на еден град, Битола, Вагнер и Лист. Настанот ќе се одржи во малата сала на Центарот за култура со почеток од 19 часот. Во дискусијата гости ќе бидат Борис Бакал, директор и основач на меѓународната креативна платформа Фрлаче на сенки, Филип Јовановски, уметнички директор на Акто фестивалот за современа уметност, групата Елементи, во која членови се Билјана Петровска и Сијанин и Љупчо Спировски и Сијанин, Борче Димитровски, директор на Центарот за култура, и Александар Стерјовски, хроничар на Битола, а модератор ќе биде Ивана Васева. Во време кога темата за зачувување на градот е силен императив, поттикнат од желбата за насилно конструирање на нов урбан идентитет, кога се соочуваме со еден куп на закани по градското живење, но не само во духовна, туку и во физичка смисла, повикувањето на романтичните вистински приказни за присуството на големи имиња на светската уметност токму во Битола, како Рихард Вагнер, Франц Лист и Сидора Данкан, представува еден вид багаж од митови кои остануваат да живеат речиси непроменето. Тоа се митови околу кои кружи аурата за градското битолско живење, ќе истакнат организаторите. Токму оваа дебата е јавна дискусија, насловена сеќавање на еден град, Битола, Вагнер и Лист, има за цел да ги расчепка овие градски митови и нивниот однос кон актуелната градска култура и да покрене прашања за современото доживување на градот со посебен акцент на уметнички практики кои конкретно се однесуваат на теми за градот и на урбаната култура и развој. Идејата на настанот е да го преиспита потенцијалот и можностите кои ги нуди градот Битола во насока на поттикнување свежи размислувања за уметничко делување и да го сврти за момент фокусот од центарот кон периферијата. Во оваа структура ќе се разгледа значењето на Центарот за култура како национална институција која презентира и продуцира проекти од областа на културата и уметноста, како идејата за создавање хибридни институции, функционирањето на единствениот независен фестивал за современа уметност АКТО, како и 20 годишното делување на уметничката група Елементи и на нивниот центар за современи јавни уметности. Ќе се даде краток историски преглед на ангажираната уметничка активност во насока на третирање на градски теми. Гостите од Загреб, меѓународната креативна платформа Фрлаче на сенки, ќе презентираат нивната неколкогодишна работа на проекти кои се однесуваат на градот Загреб или по-конкретно на политиката на јавниот простор како последица на транзицијските процеси. 19 часот, мала сала, Центар за култура.